Во Белград, министрите за култура на Северна Македонија и Србија Зоран Љутков и Никола Селаковиќ ја отворија изложбата „Мостови на уметноста. Вевчани – Белград“, културен настан кој ги поврзува Македонија и Србија преку јазикот на уметноста. Изложбата е отворена во галеријата „Озон“ на Дорчал плац по повод 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, и е резултат на меѓународната ликовна колонија „Вевчански видувања“, што го символизира поврзувањето на две традиции, две култури и два народи преку јазикот на уметноста. Како што кажа министерот Љутков на отварањето, овдека ние не го промовираме само македонското сликарство, туку и нашиот туризам. За нас е многу важно што си ја промовираме сопствената култура надвор од границите на својата земја. Со Србија од секогаш сме имале одлични односи и во делот на културата, но ова е многу значајно затоа што има еден вид и развој на туризмот. Ние овдека не го промовираме само македонското сликарство, туку го промовираме и македонското вино и го промовираме Вевчани како туристичка дестинација, бидејќи вечерва овдека во говорите многу често се зборуваше за капацитетите кои што ги има Вевчани. Така да за мене е многу силен знак дека туризмот сѐ посилно и посилно ќе се развива во наредниот период, поготово на вакви настани кои што обединуваат вино, сликарство и Изложбата се одржува во соработка со Министерството за култура на Република Северна Македонија, Амбасадата на Северна Македонија во Белград и Националниот совет на македонското малцинство во Србија. И нејзина цел е создавање мостови на поврзување на уметниците и продлабочување на пријателството меѓу двете земји. Да су овакве изложбе веома драгоцене, затоа што оне културно размена. Ваквите изложби се многу драгоцени затоа што културната размена, културната соработка меѓу двата народи и државите ја чинат постојано жива и моја искрена желба е што повеќе да имаме вакви културни настани и во Белград и во Скопје, и во Нови Сад и во Битола и во други градови во двете држави. Со ова ја покажуваме блискоста на нашите две култури и дека едни на други навистина сме си најблиски, што покажува уметноста, каде луѓето ги покажуваат своите емоции на најдобар можен начин. Оваа изложба не само што претставува индивидуални изрази, туку создава заедничка нишка, мост помеѓу различните перспективи и визии на уметниците од Македонија и Србија. Целта на оваа изложба е, како и изминативе години, почитувањето на двата народи, македонскиот и српскиот народ, меѓутоа и односите помеѓу Вевчани и Белград, кои што години, децении наназад постојат. Мостот на култура, на љубов, почитување меѓу овие два народи, изминативе години беше наша нишка на која што се темелеше оваа идејата за одржување на оваа изложба. Вевчански видувања веќе неколку години поред прават свои изложби надвор од Македонија и Белград секако дека беше еден од најзначајните културни центри во регионов каде што треба да изложуваме. Драго ми е што 21 до 25 октомври на Дорчал плац во галеријата Озон, во овој прекрасен галериски простор, љубителите на ликовната уметност ќе имаат можност да ги погледнат делата на 25 ликовни автори од Македонија и Србија, кои што во склоп на меѓународната ликовна колонија Вевчански видувања твореа ова лето. Многу сум сретен. Сретен затоа што почна македонската култура да се појавува во Србија. И Мостови на уметноста, и министерот на културата, и нашиот, и српскиот, и македонскиот, е почеток на една велика дружба. Дружење за која политички услови се поставија кога се призна и независноста на Македонската православна црква. Тоа е последен проблем кој имаше меѓу Србите и Македонија. Колку што можев, јас и адвокат, овај, амбасадорот македонски во Србија, направивме во тоа време. Почнавме преговори. Али, а сега Мостови на уметност е мостови на Македонија и Србија, два мостови со два правца. На отварањето на изложбата присуствуваа претставници на дипломатскиот кор во Белград, бројни видни Македонци во Србија и љубители на уметноста од Белград. Србија и љубители